Планинарите од Планинарскиот спортски клуб Осогово од Кочани се меѓу најактивните во Македонија и во изминатиов период организираа голем број на планинарски маршеви за освојување на највисоките врвови во Македонија, но и во регионот. Викендов триесетина планинари од клубот се искачија на врвот Ченгино Кале на Влаина планина. Врвот, уште познат како Калето или Моравски врв, е сместен на границата на Македонија и Бугарија. Се смета за најисточна точка во Македонија, како и за место од каде што извира реката Брегалница. Се наоѓа на надморска височина од 1710 метри, а планинарите од Кочани успеа за кратко време да го совладаат. Членовите од Планинарски спортскиот клуб Осогово се подготвуваат за учество на четвртиот планинарски марш Голак 2018 година, што е закажан за 26 август, а го организира Планинарскиот спортски клуб Голак од Делчево во соработка со Федерацијата на планинарски спортови на Македонија. Патеката е со должина од 12 километри, со висинска разлика околу 100 метри и истата се искачува за 3,5 часа. Минува низ дабова и борова шума, а при искачувањето планинарите може да уживаат во прекрасниот панорамски поглед кој оваа патека го нуди. Планинарите и во иднина ќе продолжат со организирање на маршеви заради промоција на овој спорт, а со тоа се отвора можност за вклучување на нови членови во редовите на планинарскиот клуб.